Не. Ке имате ли наподачка? Ние ги повикавме за да учествуваат. Предпоставувам дека како што гласа законот за амнестија, истото ќе биде и за законите, бидејќи ова е претежно хармонизирање со аки комунитари од Европска Унија и колку што знам и тие се заинтересирани за да не го попречат патот за влез на земјата во НАТО и ЕУ. Можам да ви ја прочитам листата. Значи, закон за судовите, закон за судскиот совет, закон за совет на јавни обвинители, закон за јавно обвинителство, управните спорови, закон за кривична поставка, закон за кривичниот законник, бесплатна правна помош, закон за спречување на корупција и судир на интереси, закон за изменување и дополнување законот за слободен пристап до информациите од јавен карактер, закон за извршување на санкции, закон за прекршоци, закон за специјално јавно обвинителство, агенција за внатрешно разузнавање, закон за координација на безбедносно разузнувачката заедница во Република Македонија, закон за внатрешни работи, закон за следење на комуникации, законот за странците, законот за буџетите и, како што ви реков, закон за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, кој е во процедура и се надеваме дека денеска ќе помине во комисијата. Исто така има и закони што произлегува со измена на овие закони, и тоа закон за организација и работа на органите на државна управа, закон за работни односи. Има предлог од пратеници, има предлог додека не се хармонизира со владата, не можам ништо да ви дадам некој. Дел од пратениците. Дел од пратениците. Па додека не се хармонизира со владата, не можам да ви дадам информации, пошто не. Знаете вие дека сме во процес на тоа дека нема повеќе да се дават пари на тие што седат дома, нели така беше предлогот?